Туристичката агенција ЕТЦ Травел, во сопственост на Ветон Груби, брат на премиерот во сенка Артан Груби, ќе заработи од спортската еуфорија. При вакви натпревари УЕФА доделува 5% од капацитетот на стадионот, во случајов 2500 билети, на Фудбалската федерација на земјата гостин. ФФМ организираше само еден чартер лет за репрезентативците, луѓето на федерацијата и новинарите. Останатите билети беа понудени на продажба на интернет, почнувајќи со цени од 820 денари, а и преку туристичката агенција на Ветон Груби, кој за целиот аранжман со авионски превоз, трансфер до и од стадионот, а без ноќување наплаќа по 500 евра. Од федерацијата предводена од Муамед Сејдини, за кој се шпекулира дека е во блиски роднински врски со претседателот на ДУИ, Али Ахмети, не ни одговорија како ЕТЦ Травел располага со влезниците за натпреварот во Порто. Сопственикот на туристичката агенција Ветон Груби во телефонски разговор за Алфа ни се пожали дека биле многу зафатени со работа и дека во моментов не може да ни одговорат зошто и како тие се нафатиле да ги организираат овие аранжмани. Агенцијата, која се наоѓа во строгиот центар на Скопје, најчесто се занимава со туристички аранжмани за летување во Турција. Но овој пат, веројатно во бизнис со спортски туризам ги поврзува старо-новиот претседател на ФФМ Муамед Сејдини, за чиј реизбор реакција имаше од Агенцијата за млади и спорт, од кои истакнаа дека нема да ги признаат резултатите. Сејдини е избран со нов мандат на чело на ФФМ како предлог на Општинскиот фудбалски сојуз Кичево, а го поддржаа уште 20 сојузи од вкупно 26 колку што се членки на собранието на ФФМ. На собранието свој делегати, поради несогласување со досегашното раководство на ФФМ, немало од општинските фудбалски сојузи од Струмица, Кочани и Тетово.